Добар ден на сите уште еднаш. Пред да ја започнам панел дискусијата со гостите кои што се овде присутни, би сакала да ве повикам сите вие учесниците кои денеска имавте можност на вистина да чуете интересни работи и теми од оваа област, активно да учествувате во панел дискусијата. За таа цел, од двете страни на салата имаме подвижен микрофон на кој ќе може да поставувате прашања од она што ќе биде дискутирано, во врска со денешната тема на панел дискусијата, меѓутоа истовремено и за она што досега имавте можност да го чуете од страна на лицата кои презентираа на тема спречување перење пари и финансирање тероризам на првата меѓународна конференција од оваа област организирана од страна на Академијата за банкарство и информатичка технологија. Бидејќи ги почнавме оваа дискусија со неодамна дел од говорот на гувернерот на Народна банка на Република Македонија господинот Богов, јас со оваа панел дискусија би ја започнала токму со вас, Милица Рнудовска Стојановска, и би сакала да ве прашам. Зборувавме многу за финансиската дигитализација. Гувернерот исто така ја најави како еден од следните чекори и активности кои банките треба да ја прифатат, особено од фактот не само за спречување на овие појави, меѓутоа и за проширување и продолбочување на севкупната база на клиенти и нудење на многу подобри услуги од страна на банките на своите клиенти. Би сакала да ве прашам според ваши сознанија, кога се очекува овој процес да започне и кај нас во Република Македонија соодветно, и дали Народна банка има некоја стратегија и план за предстојната 2018 година, бидејќи мислам дека сепак овој регион каска по споредба со Западна Европа. Така е. Значи, живееме во едно динамично обкружување во секој поглед. Дигитализацијата навлегува во сите сфери од нашето живење. Банкарството и финансите не се иземени од овие трендови. И за да ги согледаме овие трендови, дозволите ми да споделам одредени статистички податоци со кои располагаат колегите од Народната банка. Би почнала со електронското банкарство. Значи, ако во 2007 година електронското банкарство во ЕУ го користеле некаде околу 25% од населението, во 2015 година овој процент се искачува на близу 50%. Мобилното банкарство како значаен потенцијал за повеќето банки во глобални рамки покажува дека некаде се очекува до крајот на 2019 година во глобални рамки бројот на корисници на мобилно банкарство да достигне 1,8 милијарди корисници, наспроти 0,8 милијарди корисници во 2014 година. Степенот на пенетрацијата на мобилното банкарство во глобални рамки е некаде околу 50%, значи тоа е процент на банки кои што се изјасниле дека мобилното банкарство го нудат како една од опциите на платежни услуги или производи кои ги нудат на своите клиенти. Виртуелните валути денес беа спомнати, значи секојдневно сме сведоци по медиумите на можностите од вложување во виртуелни валути, зборувам во глобални рамки, можностите за брзи заработки, не занемарувајќи ги ризиците кои што произлегуваат од овие вложувања. Меѓутоа, ако сакаме да направиме споредба колку брзо дигитализацијата или овие нови технологии навлегуваат во банкарството, најпрво во ЕУ глобални рамки, а потоа и во Македонија, добро е да кажеме и таков е впечатокот дека сепак банките во глобални рамки, а посебно во ЕУ, се некако порезистентни во однос на останатите делови, односно останатите сегменти. Би тргнала од финтекот, значи компании кои што нудат современи финансиски иновации, односно нови технологии, некаде ги има околу 6000 според статистиките со кои што ние располагаме во глобални рамки. Вложувањето во овие компании се, значи бројката е фрапантна, за последните 5 години вложени се некаде околу 25 милиарди американски долари во развојот на нови технологии. Од друга страна, банките се чини дека, повторно зборувам во глобални рамки и секако во ЕУ, се чини дека малку се резистентни во однос на воведување на нови технологии. И тоа може да се објасни од повеќе причини. Прво се чини дека сепак, посебно во ЕУ, како да отсутствува некоја јасна стратегија, визија за дигитализацијата на банките.
Банките дигитализацијата ја применуваат во главном за осовременување на постоечките услуги, значи на постоечките активности. Вложувањето или трошоците кои што се за воведување на нови технологии се уште се многу ниски, некаде според она што со податоците со кои што располагаме се само 0,5% од вкупните трошоци. А од друга страна, факт е дека треба да го имаме предвид и самиот факт што веднаш после финансиската криза, банките во глобални рамки беа фокусирани на други прашања. Посебно во ЕУ, прашањето на решавање на проблематични кредити, значи нефункционалните кредити, докапитализацијата на повеќето банки и секако она што денес беше споменато, високите трошоци за усогласување со обемната регулатива која што беше испорачена од регулаторите во овој период од 2008-2009 година па до ден денес. Значи, сведоци сме на обемна регулатива, регулатива која што секојдневно се менува, а банките треба да ја применат. Така да, компаниите кои што овие финтек компании на некој начин се ослободени од овој регулаторен товар, имаат потенцијал за развој, меѓутоа на прашањето дали тие представуваат сериозна закана за банките, цениме дека се уште не представуваат сериозна закана. Значи, пазарното учество на овие компании е само некаде околу 2%. Да, тие имаат јасна визија, имаат амбициозни IT експерти кои работат за нив, скапо платени. Меѓутоа, се чини дека сепак тие се упатени на работа со банките. Ликвидноста која што им е потребна за секојдневно работење на овие компании е кај банките. Потенцијалот се гледа во една подобра синергија меѓу банките и компаниите кои што нудат вакви финансиски технологии. Што се случува со нашите банки? Овде ситуацијата е поинаква, значи од она што располагаме како статистики, а од вкупниот број на отворени трансакцијски сметки, значи според најнови податоци, само 19% од овие трансакцијски сметки имаат можност за користење на услугата на електронско банкарство и тоа само за увид во состојбата на сметките. Значи, само да ја проверите состојбата на сметката преку електронско банкарство, значи тоа се користи кај 19% од вкупните трансакцијски сметки. А кај оние кои што имаат и можноста за плаќање со електронско банкарство, значи овој процент на такви трансакцијски сметки е само некаде нешто над 9%. Значи, овие технологии бавно навлегуваат во работењето на нашите банки, меѓутоа, факт е, и оно што гувернирот го кажа, дека сите банки треба да бидат спремни и колку побрзо го фата чекорот со овие современи движења, нови технологии, се чини дека полесно ќе биде за нив. Не зборуваме, еве, би рекла и вака, бизнес моделите на банките, барем оно што ние го гледаме сега, тоа се одржливи бизнес модели на повеќето банки, нудат традиционални банкарски активности и факт е дека за бавното навлегување на овие нови технологии има повеќе фактори. Ги спомнав недостатокот на некоја појасна стратегија за дигитализација, меѓутоа мора да се земат во предвид и некои други карактеристики поврзани со самата побарувачка. Демографската структура, навиките, односно менталитетот на нашите клиенти, сето тоа на некој начин придонесува зашто вака побавно навлегуваат овие технологии во работењето на нашите банки. Но сето ова не значи дека ние, како регулатори, како институција и банките, не треба да се подготвуваат за овие нови технологии. Конкретно за Народна банка, значи, дали има стратегија некоја формална за дигитализација? Не, меѓутоа би истакнала неколку позначени активности кои што следат во наредниот период. Прво би го споменала Законот за платежните услуги, кој што се изработува и очекуваме наскоро сите ние да имаме можност да го видиме и да учествуваме во јавна расправа. Со овој Закон за платежни услуги се очекува либерализација на пазарот на платежни услуги, се очекува зајакнување на конкуренцијата меѓу банките, а посебно конкуренцијата која што се очекува да дојде од новите платежни институции. Втора активност, која што би сакала еве вака да ја најавам, која што на некој начин веќе подолго време се спроведува во Народна банка,
имаме и тука колеги IT супервизори. Значи, измени на, односно поточно донесување на нова одлука за сигурноста на информативниот систем. Значи, денеска во неколку наврати беше спомната опасноста, не само, не зборуваме само за ризик од перење пари и финансирање тероризам, но секако сведоци сме и на други ризици, поточно за закани кои што доаѓаат од самата дигитализација или од дигиталниот простор во кој што функционираат банките. Така да се надевам дека многу брзо ќе имаме можност да расправаме за уште една нова регулатива во која што за прв пат јасно се дефинира заканите и сигурноста од дигиталниот простор, се дефинираат алтернативните или современите канали. Значи, ние веќе почнавме да ги комуницираме со банките, но сега и во подзаконски акт ќе се дефинираат посебно правила за проверка на автентичноста во процесот на користење на овие современи технологии и посебно следењето на трансакциите кои што се вршат преку современите технологии. Значи, тоа е од аспект на она што го бараме, од аспект на сигурноста на информативните системи. Значи, покрај оние основни критериуми што се битни, а тоа е доверливоста, интегритетот и расположливоста на самиот информативен систем, она што задолжително ќе се бара понатаму е јасни правила за или подготовка на банките за заштита од заканите кои што доаѓаат од самата дигитализација, од дигиталниот простор и многу јасни правила кои што треба да се почитуваат во случај при проверка на автентичноста на трансакциите и следење на трансакциите. На прашањето околу регулативата за спречување перење пари, како ние сите сега ќе се справиме, кои се тие нови фактори на ризик кои што произлегуваат од новите технологии, тука би сакала да напоменам неколку работи. Прво, значи, новите технологии, она денеска во неколку наврати беше споменато тоа, го олеснуваат животот на сите нас. Значи, ние во домашни услови, значи, пријатно седејќи дома, можеме да преку нашиот мобилен телефон да ги извршиме сите оние банкарски услуги, тоа што сме го правиле на шалтер. Сега треба да бидеме свесни дека еден добар дел од населението и понатаму ќе тежне да оди на шалтери, ќе бара услугата да ја види дека е завршена и спроведена на хартија. Меѓутоа, посебно за младите генерации, факт е дека тежнеат кон други, користење на современи технологии или современ начин на банкарски услуги. Сето тоа е во ред, меѓутоа свидоци сме и свесни сме дека тоа се носи своји ризици. Беше спомнат еден од факторите на ризик е анонимноста, поголем степен на анонимност во спроведувањето на, односно во користењето на новите технологии. Ова е посебно свойствено за prepaid картиците, виртуелните валути, макар што тие се забранети за нас како резиденти на Република Македонија. Мобилното банкарство, интернет банкарството, брзината со кој што се спроведуваат трансакциите, тој принцип на non-face-to-face трансакции, сегментацијата во вршењето на самите трансакции, понатаму децентрализацијата, посебно ова е карактеристично за овие нови современи конвертибилни, децентрализирани виртуелни валути, како што е биткоинот. Значи, сето тоа на некој начин мора да признаеме дека сите овие нови технологии се стануваат примамливи за криминалните групи, криминалците или да речам терористите. Оно што го имаме прочитано е дека терористите најчесто се на возраст од некаде 21 до 35 години. Значи, генерацијски тие се упатени на користење на нови технологии. А не само тоа, туку тие нови технологии ги нудат и сите овие можности. Но тоа не значи дека, поради овие нови технологии, банките не треба да ги воведат во своето работење. Значи, она за кое што ние ќе се стремиме како регулатор е следното. Технологии се воведуваат и ќе се воведуваат. Оно што е битно, а е тука ја гледаме и клучната улога на комплајанс, е дека за секој нов производ и нова технологија и текако е битно мислењето на комплајанс. Значи, не значи амблок отфрлање на новата технологија. Да, може би кај одредени производи има анонимност, но секогаш постојат можности за ублажување на ризиците. Анонимност, да, нужна идентификација, може би верификација во подоцнешна фаза, меѓутоа што значат фактори на ублажување на ризикот.
поставување на лимите на поединични трансакции, поставување на лимите на вкупни плакење, поставување на одредени ограничувања во случај кога треба да се дополни картицата, ограничување на бројот на дополнителни картици, ограничување на функционалност по географски подрачје и така натаму. Значи, самото дизајнирање на производи, на овие нови производи, ќе значи и она што ќе го би ние го препорачуваме како супервизори е нужно да се бара мислење од комплајанс, посебно од аспект на ризикот од перење пари и финансирање тероризам. Јас тука ќе застанам, па потоа ако има дополнителни прашања. Милица, благодарам. Значи, за сите оние што работиме комплајанс и усогласување со регулативата, пред нас не чека дополнителни предизвици, начини на согласување, да возможиме и односно да обезбедиме поголем буџет од една страна, да се усогласиме со регулативата од друга страна, законот за платни системи истрено мене како комплајанс ме плаши на вистина. Новите технологии дефинитивно се неминовност и Македонија на некој начин, повторно ќе кажам благодарејќи на фактот што поголем дел од банките имаат странски капитал, односно странски инвеститор, па веќе на некој начин ги продираат, односно ги имплементираат истите. Се до негде, меѓутоа сепак сметам дека Македонија наспроти Западна Европа и или реално балканските земји наспроти Западна Европа се на некое пониско ниво. Томер како експерт од иако не мора да оди панелот по рети и ги замолувам панелистите автоматски да се вклучат и со соодветни прашања и интереси. Меѓутоа би сакала да му поставам прашање на Томер од аспект на тоа што државите, односно што Република Македонија треба да направи и со кои чекори, бидејќи новите технологии имаат и своји ризици соодветно, со што све треба да се соочи за да ги имплементира, да го фати чекорот на она што викаме дека е Западот, нели, не Дивиот Запад, него Западот, надворот Македонија, и со кои активности треба да се и регулаторот, и оние што се на страната на гонењето на криминалот, а се тука присутни на панел дискусијата, и од оние кои што се на страната на обезбедување на доволно податоци за тој криминал навремено, биде детектиран и откриен, треба да направат. Okay, let me just start by saying that if you look at the Balkan area, then Macedonia is considered one of the leading countries toward the West, and it is perceived by the West as one of the most developing countries, and the banking system. I don't know if it surprises you or not, but I can say that from the outside. Bringing technology, as we said before, is not enough. Bringing technology is critical, but it has to be part of a bigger change. I would assume that there are several things that need to be done. First of all is changing the regulation. Changing regulation is allowing new technology and allowing new ways of conducting business, new ways of identifying clients, new way of authenticating documents, a new way of looking at the way that we communicate with our clients. And the second thing is requiring the banks to change, because not only banks, again, we're talking about financial markets, but allowing it is one thing, requiring it is another thing. We have to remember banks and financial institutions are here to make money. Compliance, as we say, may allow leveraging, but it's not a moneymaker. So we have to make management realize the opportunity and the requirements, and we have to enforce it. So that's from the regulatory point of view. From the banks, one of the things we need to change as well is prioritization. We have to prioritizing compliance. When you compare it to other needs within the markets, it has to be prioritized by the government, by the central bank, and also by the banks themselves. Two more things I would say is, in addition to technology, is implementation. Implementation is very important. Implementation means that when you get new technology, it's not enough to use the services of the technological people. As I said before, we all realize that there is a big gap between technological thinking and technological way of doing business and compliance. And we need to implement the technology in a way that it will help our life being more
is your life more efficient, but also to bring the results and the business results to our financial institutions. And the last thing, but I think one of the most important, is training and knowledge. We need to bring, you guys actually, need to bring a lot of knowledge into the country. Knowledge meaning, again, technological capabilities, but also different perspective. The Americans have changed their way about looking at clients, looking at data, looking at data secrecy, and the European countries, the Western country has changed it as well. What used to be data protection is completely different today. And we need to bring a lot of knowledge. We need to train our people within the bank. And training within the bank, it's not the branch managers and the tellers eventually. It starts top to bottom. It starts with management. They need to understand what compliance is. I'll give you just one example. I'm sorry, I know it's not my lecture, but we were called to a very big British financial institution because there was a big argument at the board of directors between the CEO and the compliance officer. The reason for this argument is because the CEO have asked the compliance officer, what do you think your job is? And the compliance officer answered, my job is to protect the bank. Now, if you look at the way that we believe compliance should be, this is the wrong answer. Our role as compliance is not to protect the bank. We have legal teams for that. The legal team will tell us what we can do and what we cannot do. We need to tell management how to actually do the business and accomplish the objectives in compliance with the rules and regulation that the legal team will give us. So the legal team gives us the framework, we should find a way to do it in a legal way. And it's a very different attitude. So I'm saying training, education, management, compliance, and eventually the bankers, this will be, I think, the big game changer. Thank you, Tomer. And се извинувам, и во врска со излагањето на Томер, прашање за представниците од другата страна, односно од истата страна на реката, тоа се Ленче и Горан. Колку цените, бидејќи ете, на вистина банките вложуваат многу во луѓе, во ресурси, во тренинзи, од аспект на тоа дека од банкари станавме истражители. Значи, одделите кај нас и тоа како на дневна основа вршат дополнителни анализи со цел сите овие типологии, дали за перење пари, дали за финансирање на тероризам, ги имплементираат во секојдневното работење и дури изискуваат и од благајниците и оние што на вистина целта им се таргети и нудење на продукти да станат на некој начин нашите очи и уши за да ние можеме нели соодветно таа анализа да ја направиме со цел за познего својот клиент. Од аспект на другата страна на она што е ваша функција на гонење на криминалот, колку цените дека бидејќи имате долгогодишно искуство и Горан Ленче и ти во обичното јавно обвинителство, да го кажеме народски, и во специјалното јавно обвинителство, цените дека технологијите се имплементирани, се навлезени, се искористени, утилизирани, или дека е потребно навистина уште многу во тој дел од вашето секојдневно работење да се направи од аспект на имплементација на истите, се за цел нели да ви помогнат, и дополнителна обука на на вработените кои работат од аспект на нели вашето секојдневно работење. Па јас би рекла дека банките се во многу поповолна позиција ако се земе предвид која е состојбата со технологиите и вложувањата во технологиите во органите кои што ги спроведуваат законите. Значи, кај нас владеат строги процедури за јавни набавки, па дури да ви треба некое софтверско решение, кое што освен во случај на донација од страна на некој странски партнер, вие не можете да го набавите без тоа да помине специјални процедури за јавни набавки кај нас. Најголемиот дел, она што би ни требало и би ни користало во истрагата, се инхаус или решенија кои што би биле наменети за конкретна цел, со давање на одредени параметри, меѓутоа мислам дека Република Македонија до сега немаше такви услови за вложување, токму заради баш овие пречки што ги имаме преку јавните набавки.
Воедно, тука соодветна улога игра и фактот што не е до крај применет, односно имплементиран новиот закон за кривична постапка. За појаснување, тоа е датира од 2010 година, меѓутоа ние се уште нов си го викаме, го имплементираме од крајот на 2013 година, каде што формирањето е на еден истражен центар во рамки на кој би постоел еден посебен оддел кој што би имал баш ваква задача, да ги следи финансиските текови и во рамки на кој би можело да се вложува во нови технологии, сметам дека тука е еден дел од причините за недостатоците кои што ние ги имаме. Од моето искуство во соработка со банките и банкарските службеници, можам да кажам дека овие законски одредби кои што се во најголем дел, барем она што се однесува до најкомпетитивните банки, би рекла, се применува и добро е што како искуство го имаме што постои висок степен на соработка на банкарските службеници кои што баш работат на комплајанс со обвинителството, особено во делот кога ни се потребни одредени појаснувања за сумнителни трансакции или за идентификација на клиенти или сумнителни клиенти. Така да, тука би, да, може би вашите, да речам, вашата работа е проширена во еден истражителски дел, меѓутоа тоа секако ни олеснува нас, затоа што во голем дел веќе работите се завршени. Што не значи дека ние не треба да ги поминиме истите тие проверки, затоа што се разбира не можеме податоците до кои што вие сте дошле како банка, да ги искористиме и вашите наоди како доказ во судска постапка, туку целокупниот процес понатаму, она што вие би ни го дале како сигнал дека може би постои некаква индиција за постоење на сумнителни трансакции кои што можат да имплицираат дали на перење на пари или на финансирање на тероризам, секако во многу помага затоа што обемот на податоци кој што денес го поседуваме е толку голем што без дополнителни информации кои што би ги добивале, верувам дека би било невозможно и односно би се изгубиле во цел тој обем на податоци. Директоре. Благодарам. Ја пред се би сакал да поздравам ова континуирана будност која што ја одржавате. И потполно се согласувам дека дигитализацијата покрај носењето на благосостојба пред нас исправува и нови предизвици. Да, секако дека ќе одиме напред, секако дека ние секогаш како безбедносната страна на медалот, секогаш ние ќе бидеме тие кои ќе бараме нешто повеќе во технологијата да можеме да ги откриваме тие криминали, но ја би се задржал на нешто друго. Ја би се задржал на сите вас овдека. Значи, дефинитивно во делот на тероризмот, во делот на спречувањето на перењето пари на светско ниво, на регионално ниво, изградени се механизми. Тие механизми се унапредуваат какви да се појавуваат предизвици. Еве сега збориме овдека за дигитализацијата, како тоа ќе ни наметне нови предизвици. Јас верувам дека во скоро време, релативно скоро време, за некој период ќе се донесат и закони, ќе се набави техника и сето тоа ќе биде како што треба да биде, за да можеме да се спротивставиме на предизвиците. Пак, што е позади техниката и технологијата? Сите ние сме. Ние сме првиот браник. Значи, ако вие ставите човек кој што не си ја знае работата, човек кој што не е мотивиран, ставите го и позади вештачка интелигенција да седи, пак ќе биде немотивиран, пак нема да ја заврши својата работа. Затоа апелирам на сите вас. Значи, вие сте тие кои што треба првиот потик во одбраната да го дадете. Вие сте тие кои што ги гледате проблемите. Вие сте тие кои што можете да осетите, интуитивно да осетите. Значи, искуството, глобално искуство во изминатиот период, носи до еден заклучок дека покрај целиот овој поставен систем, во светот иницијативите ги покренува поединецот. Значи, тоа е една промена на филозофија во светот. Таа филозофија треба да ја примениме и сите ние. Дајте на крајот на денот, сите ние да бидеме нашите херои на денот, вршејќи ја нашата работа. Чисто вршејќи ја нашата работа. Не навлегувајте во поголемите приказни. Ние имаме своја одговорност. Ако исполниме својата одговорност, овој свет ќе биде побезбеден. Ви благодарам. Добра поја.
поента на вистина и од нормално од вашата дискусија, оно што го наметнавте како секако, нели нормално и Ганди рекол, однесувај се со луѓето онака како што сакаат тие да се однесуваат со тебе и давај го примерот онака како што очекуваш другите да се однесуваат со себе. Не го цитирав ваш најконкретно за да не ми избега прашањето пошто мојот мозок работи во позадина. Од аспект на тоа, да, еве кажавме нови технологии, имаме представници од формалниот сектор на образованието тука, бидејќи ние сме оние неформалните кои фураме, сега ќе се однесам, ќе кажам малце сленг, кои фураме дека праксата и експертите што ги имаме од аспект на праксата, дали се тоа луѓето кои работат во институциите кои што ја креираат регулативата, оние кои што се од страната на прогонот, оние со кои заеднички соработуваме, тоа е управата за финансиско разузнавање од аспект на креирање на типологии и на крајот на денот да направиме подобри професионалци. Колку вие во секојдневното, нели, предавање и креирање на нови кадри кои во иднина ќе бидат комплајанс офисери, антимани лондеринг офисери, дел ќе работат како помош на специјалното јавно обвинителство, основното јавно обвинителство или ќе бидат викнати како експерти од, нели, било која област, тикнувате на некој начин да ја користат праксата од аспект на тоа практично да се обучат, нели, во институциите каде би сакале да работат, да ги користат новите технологии на некој начин, на кој начин ги мотивирате вашите студенти, нели, особено бидејќи предавате баш на оваа тема безбедност, а бидејќи јас завршив и формално и неформално образование и постдипломски надвор, навистина има многу разлика, па ме интересира ве вие после оваа конференција дали имате некоја нова практика која утре ќе ја пренесете на вашите студенти од оваа област, чисто само за да ги домотивирате. Значи, многу добро поставено прашањето. А јас се радувам што од таа страна има голем број на наши студенти, кои што се стекнале со основни знаења од областта на перењето пари на финансирањето на тероризам, на факултетот за безбедност, од каде што доаѓаме, јас и колегата Злате, но и Горан, и сите тројца сме генерација, и се радувам баш што, нели, денеска сме овде. Факултетот за безбедност ја препозна, значи ги препознава новите предизвици со кои што треба да се соочуваат студентите кои што ние ги едуцираме, а ќе бидат идни практичари. Така да во 2007 година ние веќе имавме акредитирана студиска програма безбедност и финансиска контрола, на која што задолжителен предмет е перење пари, а на вториот циклус на студии веќе имаме напредно ниво каде што имаме предмет перење пари и финансирање на тероризам. Така да нашите студенти, значи ние сме ги препознале тие потреби кои што се на општеството за сузбивање на, а не би рекла, нови облици на криминал. Тие се облици на криминал кои што постоели и предходно, но еве веќе меѓународната заедница вика дојдено е времето кога треба да се справиме со оперењето на пари, значи на глобално, на национално ниво. А ние во нашите, значи, наставни содржини програми со студентите ги работиме овие теми. Значи, исто така треба да напоменам дека склучивме со повеќе банки меморандуми за соработка, кај што студентите ги упатуваме и на практична работа, а исто така ги, нели, упатуваме на практична работа и во Министерството за внатрешни работи, и во Управата за финансиска полиција, и во Управата за финансиско разузнавање. Сакам да потенцирам дека голем број, може би над 10, имаме лица кои што магистрирале на тема перење пари, значи од повеќе аспекти, и од криминолошки, и од криминалистички, но и од кривично-правен аспект. Исто така, сакам да потенцирам на вториот циклус студии, кај нас се запишуваат и лица кои што веќе се вработени во банки и кои што сакаат да истражуваат. Значи, ние ги потикнуваме на одредени видови истражувања, значи, која е улогата на банките во спречувањето на перење пари, како се спроведува таа меѓуинституционална соработка. Нашите студенти, значи, еве, се и веќе во специјалното јавно обвинителство, имаме неколку истражители, се во Министерството за внатрешни работи. Денеска слушнавме за, нели, профил на комплајанс, значи, што тоа значи лице кое што, нели, во банката треба да работи и да биде нешто помеѓу штитење на банката, но штитење и на секторот за
нели парите кои што влегуваат во банката, да ги нели да ги запазиме тие законски процедури или на некој начин да направиме профилирање на клиентот во банката. Значи, дали тој е ризичен клиент, дали е добре дојден клиент. Така да, еве, на крај би сакала да кажам, нели сите потенцираме на крајот на денот. Значи, јас на крајот на денот се радувам што формалното образование се надоградува со неформалното образование, што денеска се случува, и тоа да, треба да биде во континуитет, бидејќи од факултетите излегуваат кадри кои што се стекнуваат со основни познавања. Но криминалот се движи многу напред, и тие треба во континуитет да се едуцираат. Токму поради тоа е добар пристап на формалното образование да се надоградуваат во одредени проблематики, а значи не само нашите студенти, него и сите лица кои што на некој начин се судруваат со оваа проблематика. Благодарам. Благодарам, на вистина убаво објаснавте и надоврзавте дека на вистина тоа е така. Мислам, јас ќе кажам, излегов од формално образование кога бев правник и кога дојдов првпат во банка, претходно работев новинар, јас не знаев да прочитам службен весник. Значи, поима, не ми ги дадоа службените весници, читај. И една промак направив тогаш во измена на законот за девизно работење со регистерот на странски инвестиции, токму заради тоа што ми фалеше пракса, меѓутоа сега се научив, а откако влегов во делот на спречување на криминалот, првин читам прекршочни одредби, па после го читам законот од почеток. Значи, на првин прекршочните јас да ги видам. Професоре, спомнавте практични примени. Дали имате некои практични примени, оно што го работите со студентите или заеднички сте го сработиле со, како што спомна вашата колешка, дека ги пуштате на пракса, нели, за сепак го осетат оној професионален дел, и дали имате некои практични аспекти и примери да ни ги доловите од ваш аспект од оно што го работите на факултетот? Да, пред се да изразам честа и задоволството што сум тука, особено со фактот дека се работи за стручна јавност, и навистина очекував дека ќе добијам малку повеќе простор, изготвив и една презентација малку пообемна, но ќе ја скратам и ќе одговорам на она што вие го зборувате. Не знам дали се памети првиот или последниот. Јас ќе бидам последен очигледно и најверојатно дека ќе ме паметите. Да, утре ќе ми кажете во секој случај. На една последна конференција каде што морав да зборувам на англиски јазик, побарав ако е добра презентацијата додат со лайк, ако не е со unlike, не верувам дека тоа ќе обарам од вас, но во секој случај се надевам дека ќе бидете задоволни од она што ќе го презентирам јас овде. Прво ќе одам со девизата дека не се роди учен човек, него едноставно се надоградува цел живот, тоа и ние го правиме, значи не се родивме учени. Понатаму спојот на теоријата и праксата е многу важен. Јас и колешката спомена и колегата од таа една база формално образование, работевме во одредени структури во безбедноста, се вративме повторно да своето знаење и она што сме го добиле како вештини да го пренесиме на останатите. Тоа го направивме ние практично. Ќе одам со презентацијата, малку ќе скокам некои фајлови, мислам делови, затоа што навистина ја подготвив малку пообемна, се надевав дека ќе добијам простор, но сите предходно што беа пред мене беа одлично спремни, така да навистина јас сега со моето незнаење од оваа област ја настојувам да ви оскренам вниманието. Како за крај, мислам дека ќе биде одлично. Она што го спомена и самата Маја во незината презентација кажува дека за да има перење на пари, треба да имате криминал. Воспротивно, не е перење на пари. Така да јас овде имам спомената само некои типови на криминал, од корупција, фалсификувана стока, трговија со оружје, компјутерски криминал, трговија со друга, сето тоа што го споменуваме секој дневно. Понатаму кримчарење на мигранти, трговија со луѓе. Во прилог на сето ова, навистина не постои време за тоа, за да можам да го објаснам и со точно колкави средства продуцира истиот тој криминал. Но предпоставувам дека ќе имаме некоја наредна прилика да го изложам она што сум го научил јас. Она што е нешто ново е злоупотреба на државната власт. Навистина сега влегува на голема врата испитувањето колку е тоа во функција ставено, навистина колку тие фондови, тие средства од државата преку некакви си набавки, преку некакви си други одливања се одливаат во рамки на одредени фондови кои што пак служат посредно за или непосредно за финансирање на самиот тероризам. Класичен пример за тоа е Шпанија со ЕТА, меѓутоа не би навлегувал во самото објаснување, и она што го немаме кај нас, барем рачунаме дека го немаме, а тоа е недозволена трговија со диви животни и дефицитарни ресурси кои што навистина во африканскиот регион и азискиот го има премногу. Тоа е, навистина, околу 20.000 слонови, само гледате дека во 2015 се убиени, околу 1200 носорози и она што е многу важно, околу 1000 ренџери, односно чувари, се убиени. Тие не се, навистина, за трговија, меѓутоа се тргнати од сцената за да не пречат.
и тука е нелегалниот риболов. Е сега, ако земеме дека во Република Македонија тоа го немаме, јас тврдам дека го имаме. Зашто исчезна мечката? Зашто срните се намалија и така натаму? Не велам дека е непосредно вклучено тоа, не знам, финансирање на тероризмот. Меѓутоа, имаме простор за да истражуваме. Овде ќе ви дадам една позаимена бројка, ова го позаимив, и таму се кажува дека носорозите, кај носорозите криминалот од 2007 до 2014 е зголемен за 9300 пати. Значи, тоа е огромна бројка, ако 2007 биле 13 убиени, сега 2014 биле околу 1215 убиени, што значи дека криминалот оди во некоја си нагорна линија. Овде има една фотографија од убиени животни, што навистина заплашува. Тука имаме исто делови од животни кои што се продаваат и мора да го знаете тој момент, сега ќе го покажам и на самата карта. Најголем купувач на такви делови, на такви остатоци од животните е Западна Европа. Дали заради тоа дека имаме голем број на богаташи или евентуално нешто друго се случува, ако погледате картата, пошто е со специфични типови на криминалитет, ќе видите дека најголемиот дел од криминалитетот кој што е споменат и претходно го набројав, води во Западна Европа. Навистина, фасцинантен податок. Она што ги имам како статистики е дека навистина огромни суми, околу 500 милиарди американски долари до 1,5 трилион долари годишно е онаа сума која што се врти. Тоа е нелегалната сума. Тоа се огромни средства и се предпоставува дека перењето на пари некаде од 2 до 5% од светскиот бруто домашен производ, што се огромни средства. Она што тука сакав да го споменам е и развојот до тероризмот, како се стигнува до тероризам, можен развој, затоа стои од страната и можен развој. Имаме прво виктимизација, понатаму барање на правда, фрустрација и поплаки, приклучување во некаква си радикална група, претходно нормално радикализација, индоктринација, се стигнува до тероризам. Не е ова дефинитивниот пат, него ова е можен развој на еден терорист. Овде сакам да посочам дека финансирањето на тероризмот навистина постои и има потреба од такво нешто, затоа што ниту една активност не може или не се обавува без пари. Парите се нужно зло, меѓутоа добро е да ги имаме. Така да овде ги имам наведено активностите околу финансирањето на тероризмот, трошоците кај терористичките акти ги имам наведено, набавување и складирање на оружје, муниција, експлозиви, други распрскувачки материи, регрутирањето на новите членови, понатаму различни кампови кои што се организираат за обуки на членство, на собствена или на туѓа организација, обезбедување на засолништа со исклучок кај самоубиствениот тероризам, пошто таму не треба засолниште, нели, пост извршување на терористички акт, таму е обезбедено службата за погребални услуги, транспортот на членовите и оружјето до местото на изведување, обезбедување на некакви си лажни идентификациони, податоци и документи, затоа што ги споменавме фалсификувањето, меѓутоа под фалсификување не знам дали подразбирате целата таа активност која што е реализирата или евентуално и измената и дополната на одредени документи, пошто не е само фалсификатот. Фалсификатот кај пари, да, меѓутоа кај лични документи имаме и додатоци кои што можат да се реализираат за ние да се идентификуваме поинаку. Случајот кој што го имаме сега во моментов со екстрадицијата на двајца кои што се бегалци од Република Македонија заради извршени кривични дела, го покажува токму тоа дека имаме доправани документи. Значи имаме лице, односно физиономија од едно лице, слика, фотографија ние што викаме, и имаме идентификациони податоци, односно податоци од друго име, од друго лице, се извинувам. Тоа нешто значи, тоа тука се изменети документи. Фалсификувани документи се целосно фалсификат. Средства за подмитување на државни службеници, сите ние овде или поголемиот дел сме државни службеници, малку се запрашаме ова што колегата Николовски го посочи, на крајот на денот, дали евентуално и ние сме во некаква си шема на евентуално подмитување. Знам дека имате сомнеш во нас, професорите, меѓутоа мислам дека јас и колешката сме чисти од хигиенски аспект. Средства за комуникација и останати сродни активности. Овде имаме или се поклопуваме со господинот кој што имаше околу тоа колкави се трошоците за извршување на одреден терористички акт, забележувате, овде ги имаме, и во Истанбул споменато, и во Бали,
и во Джерба, и во близначките на САД, и така натаму на 500.000 долари се споменува повторно, значи тоа се ориентациони бројки, кои што не значат дека се точно. Во Република Македонија, во функција на спречувањето на тероризмот, да се извинувам, на финансирањето на тероризмот, имаме веќе и инкриминација, која што постои, тоа е 394Б од КЗ на Република Македонија, каде што децидно се наведуваат одредени активности, што значи финансирањето на тероризмот, и во таа функција ни се отвара простор за одредени активности, ова што овде го дискутираме, да можат навистина да бидат подведени под одредени оперативни активности, истражни активности, на крајот да кулминира со некакви си пресуди и така натаму и одговорност на тие лица кои што тоа го прават. Само за ваше запознавање, пошто темата на ова дискусија, овде панел дискусија е согледување на Република Македонија каде се наоѓа во однос на Западна Европа. Мора да знаете еден елемент. Република Македонија, ако добро се сеќавам, 2008 или правниците ќе ме поправат до 2010-та некаде, го измени своето законодавство и во тој контекст направи измени и наместо членот 313, имаме веќе 394А, Б и В, ВНЛ-и финансирањето. Оние одредби, оние решенија кои што внатре се прифатени во смисла на покајување, во смисла на ослободување на одредени лица кои што ќе откријат организацијата или сторувањето и така натаму, и така натаму, тоа се решенија кои што ги има донесено во Западна Европа, во Италија 78 година, во Германија 77 година и во Франција 79 година. Согласно ова, јас по мојата математика некаде меѓу 38 и 41 година е, ако точно рачунам, мислам дека тоа е чекорот по кој што ние се движиме по Европа. Решенијата кои што ние ги имаме во 2008, тоа се решенија на законот кој што беше донесен како итни мерки за справување со тероризмот во Италија, поради, ако се сеќавате, црвените бригади го киднапираја Алдо Моро и го убија на крајот, иако преговорите во добар дел им успее. Што значи дека ние одредени нивни решенија ги прифаќаме после толку години, а сега зборуваме овде за технологија која што може би ќе стигнеме. Јас лично не верувам дека тоа ќе го сториме, но еве да бидеме и оптимистични малку. Легални извори на финансирање целовремено ги споменуваат тие што беа панелисти и тие што имаја своји обраќања. Морам да ги споменам, тоа се одредени симпатизери, невладени организации, државни спонзори, паравен бизнеси, донации и злоупотреба на државните средства, на што го споменуваме како нов тип. Понатаму имаме и нелегални активности, се тоа на што го споменуваме како криминал. Тоа е злоупотреба на постапувањето со отпадот, тоа е нов тип на криминал за кој што многу малку знаеме во Република Македонија. Верувајте дека Европа веќе почнува да работи да го открие, затоа што таму, кај отпадот, немаме точни бројки, затоа што ако имаме ние производство во одредена фабрика, ќе имате точно набавен материјал, суровина, полупроизвод и така натаму. Кај отпадот, ѓубрение што го викаме, таму немаме точни бројки. Товари е еден контейнер. Контейнерот може да биде со хартија 5 тона, може да биде со стакло или евентуално со железни отпадоци 25 тона, една полуприколка. Така да, тој криминал доправа ќе треба ние да го истражуваме. Тука се трговиите класични на дрога, оружје, перење пари, трговија со луѓе, уцени, изнуди, напирање и така натаму, и она што го споменав со природните ресурси, односно со дивите животни, кои што ги има како навистина добар дел на финансирање на терористичките организации, кои што овде беа споменати, а се, односно работат, радиус операнди им е некаде Африка и Азија. Овде имам дадено неколку фотографии, кои што едноставно, само за да го подкрепат она што јас го зборувам, органи и субјекти во Македонија за борба против финансирањето на тероризмот, имаме доста субјекти, тоа се и дел од невладиниот сектор кои што учествуваат, УИП, Министерството за внатрешни работи со управата и со дирекцијата, Агенцијата за разузнавање, Царинската управа, Финансиската полиција и управата за финансиско разузнавање. Ова е дел од тие кои што се бават, имаме и уште, меѓутоа во сегменти тие се бават, овие основна задача им е токму тоа. Кои се мерките и активностите за борба против финансирањето на тероризмот? Имаме криминалистички истраги, во тој дел оперативно-тактички мерки, каде што прибираме различни типови на информации, увид во деловна документација, потоа имаме истражни дејствија,
финансиските истраги обавезно, тоа се паралелни финансиски истраги кои што не мора да бидат одвоени од самите постапки, односно од криминалистичките истраги, и оние кои што дополнително се додадени како конфискација на имот, што е голема придобивка, затоа што во еден период криминалците си правеа некаква си пресметка, ќе направам криминал, ќе ги тргнам средствата настрана, ќе одам во затвор, кога ќе се вратам од затвор, средствата ќе ми бидат на одредена сметка или во одредена торба. Сега веќе тој мотив е изгубен затоа што се настојува и дава можност законот да евентуално се конфискува и имотот кој што се предпоставува дека е продуциран од извршувањето на нелегалните активности, специјалните истражни мерки или посебните истражни мерки кои што ни се на услуга ставени, нормално без нивна злоупотреба, и процесот на разузнавање во борбата против финансирањето на тероризам кој што е многу значаен и мислам дека доправа тој сегмент треба да го развиваме. Овде имаме направено едно истражување со моите колеги, неколку сегменти само од истото. Степенот на поврзаност меѓу тероризмот и организираниот криминал во Република Македонија, оценете од оние кои што ги анкетиравме, а тоа е претежно лица од стручната јавност, лица кои што работаат во службите и институциите кои што се бават со овие проблеми, и е оценет како висок, тоа е со 31,5%, тоа значи дека фреквенцијата 11, тоа е многу голема од 35 постојна. Понатаму, од какви извори се финансира? Најмногу се финансира од невладини организации, од спонзорства од држави и влади, барем така рачунаат оние кои што беа анкетирани, тука ги имавме наведено и само финансирање, буџетски средства, друго без одговор и така натаму, и нормално со илегалните активности, легална трговија со оружје и со дрога се споменати овде кај нас, и на тоа е ставен акцентот. Понатаму, колкава и дали постои темна бројка кај криминалитетот, предпоставам дека знаете што е темна, некој темен појас ја викаат, тоа е бројката на неоткриена. Овде ние зборуваме за откриени дела и можеме да извлечиме некаков си заклучок од она што го има. Можеме да го видиме, можеме да го прочитаме и така натаму како официјален податок. Предпоставуваме и нашите анкетирани лица предпоставуваат дека е многу висока, тоа се 20 фреквентни поени, што значи дека 57,2 од анкетираните се изјасниле дека темната бројка на финансирање на тероризам е многу голема. Потоа имаме која е причината за отежнато откривање на кривишно дело тероризам, тешко пронаоѓање на доказен материјал и она што е прикриени активности кои што ги користат финансиерите. Непрофесионалност и нестручноста многу малку се оцениле, затоа што сепак ние правевме анкета кај стручната јавност, кај оние што практично тоа и го работат. Никој не е, барем од тој дел, не е спремен сами од себе си да си каже дека е нестручен, иако огледалото многу кажува. Некогаш пука и самото. Овде излеков неколку заклучоци, меѓутоа заклучоците и препораките кои што ги дадов, ќе ги дадам во некоја позгодна прилика. Мислам дека за овај собир и за овај момент навистина е доволно. Ви благодарам. Професоре, јас ви благодарам за прекрасната презентација која представуваше врв на она што цел ден го зборувавме, значи може би и публиката заморена, меѓутоа навистина направивте ден брз и побрзо од мене зборувате, тоа е добро. Јас сакам кога ќе сретнам луѓе што зборуваат. Не, јас искрено сум воодушевена од луѓе кои зборуваат побрзо од мене, иако се трудам да биде поспоро. А ви благодарам на вистина интересно истражување и следен пат кога ќе правите во рамките на факултетот истражување, искористете на нас од реалниот сектор, оние што стварно го работиме ова, да податоците бидат променети. А би сакала публиката да се активира, да има некои прашања, само момент, а останатите и панелистите ќе ве молам размислете, бидејќи ние немаме диви животни за продажба, но сепак неодамна имавме и пресуда за тероризам која беше навистина звучна, се изрекоа неколку доживотни казни, ми се чини вкупна изречена казна беше околу 300 години заедно за сите учесници. Не, колку 700. Значи пута 2, добро, јас можеби не сум чула детално. Имавме навистина првпат она опипливо дека стварно органите и институциите работат. Немаме имаме финансирање на тероризам, дефинитивно немаме диви животни кои би можеле нели да ги искористиме за таа кауза и за таа цел.
ќе ве замолам, бидејќи тоа најмногу ги интересира јавноста, зошто? Затоа што кога ја припремав оваа презентација, прочитав дека само до октомври во светот имало преку 700 терористички напади, а ние слушаме за оние што не болат. Не боли една Ница, не боли еден Лондон, не боли еден Белине, овде шетав, овде бев. Значи, го осеќаме тероризмот кога ќе дојде, не де Боже да не погоди. Меѓутоа, дали има закани во Република Македонија од аспект на финансирањето, дали има сознание за финансирањето на тероризмот, бидејќи ние сите работиме, нели, на тоа, а за тероризмот некако многу помалку зборуваме. И нормално би сакала и публиката да се вклучи со своји прашања. Повелете. Да се представам, Васко Стојков, адвокат од адвокатско друштво Веритас Битола. Во ова прилика сакам да поставам прашања на органите на прогон и на представниците на банките, меѓутоа пред се би се вратил назад, ова е многу софистицирано, не сме ние до тамо идени. Значи, за новите техники за откривање на перење пари и финансирање на тероризам. Сакам да прашам до кога во Република Македонија нема да постои забрана за тргување по трансферни цени на берзански производи, кои што одат према сумливи дестинации и создаваат огромни можности за одлевање на, да не речам, сомнителен капитал. Да појаснам, производи кои што имаат берзански цени се тргуваат од Република Македонија према најверојатно близки лица на наводните инвеститори кај нас по некои трансферни цени, односно цена на чинење на тој производ, најчесто е кај рудите, минералите и така натам. Второ, како адвокат, долго време се занимавам со кривичните дела кои што создаваат предпоставки за создавање на така наречен сумнителен капитал и одлевање во непознат правец. Ние не можеме да зборваме за перење пари кога голем број кривични дела од стопанството, иако се предвидени во кривичниот законник, не ги третираме како кривични дела. Тука го имате повластување, оштетување на доверители. Тоа е дело кога во услови на неспособност на исполнување на врските, едно друштво го намалува собствениот имот, никој не знае каде одат тие средства. Во моментов сме сведоци дека огромен број трговски друштва во Република Македонија згаснуваат заради неподнесување на завршни сметки. Ако и видите кога поднеле завршни сметки последен пат, ќе видите милионски износи на нивни капитал како залихи, побарувања, неутужени побарувања. Значи, негде тој капитал виси, никој не знаеме кај се, најнаш ќе ги згасниме тие трговски друштва, а капиталот кај заврши, никој не знаеме. Предавачот, гостинот Томер, мислам беше, каже многу убав пример, дека индикација е некој кога зел аванс за 20-ти на леже, меѓутоа ги немало после лежајте. Кај нас имаме во обратна насок. Илјадници, трговски друштва во Република Македонија, одлеваат капитал, после настапување на услов за стечај, од друга страна, реалниот, да речам, сектор, ние како адвокати, не можеме да дојдиме до никакви сознанија за нивните поврзани друштва, бидејќи најново Централниот регистар на Република Македонија, под наводници, заради заштита на заштита на лични податоци, веќе не можеме нити да истражуваме кои се поврзани друштва и кај се одлевал капиталот. И дали тие управители, судружници или, па да не зборам за акционери, па немаме никаков пристав да знаеме, затоа што законот за централен депозитар за хартија од вредност не ни дава можност да дзирниме кој е акционер таму и кој влијал на донесување одлуки. Од друга страна, имаме позитивно право, кое што дава такви права, законот за трговски друштва, закон за стечај, закон за облигации, значи ги третира поврзаните лица, меѓутоа сознанијата, кои се тие и како помеѓу нив, какво е работењето е и пристапот до нив во ова држава е катастрофален. Во поглед на сега на представниците на банките, дали им е пречка, во последно време гледаме дека према вакви друштва кои што тргуваат со трансферни цени се изложени банките. Пример е последниот голем стечај, да не зборам уште неколку други. Значи тие, значи банките финансираат многу сумливи трансакции. И уште едно прашање. Рече модераторот дека се бори таа функција која што ја имаат во банките,
да биде постапувањето на банките легално. Дали е можно такво постапување при контрадикторности во самиот закон, каде што е забрането, закон за платен промет зборува. Значи, забрани се трансакции надвор од трансакционните сметки на субјектите. Од друга страна, постои забрана за плаќање со пресметки, познати како компензации и цесии, меѓутоа таа забрана секоја година се одлага. Тоа возможува огромни суми на пари да се прелеваат од еден, друг, трет субјект, да им се губи трагата и како банките реагираат на тоа. Благодарам. Или да почнам јас, па вие ќе се надоврзите. Значи, вака начнавте многу теми, многу прашања да се разбереме и навистина не може во толку кратко време да ви се одговори на се, затоа што ќе треба да елаборираме еден цел ден. Она што е битно, дека Република Македонија гради и во иднина ќе гради соодветна стратегија, која што се однесува и сега е во акцент ставена, значи, за спречување и минимизирање на криминалот и корупцијата. Она што го имавме во минатите години, имавме хиперпродукција на регулатива. Од една страна имаме нов кривичен законник од 2010 година, од друга страна имаме стар закон за облигациони односи од 76 година кој е непроменет. Значи, во тие услови, она што е битно како сигнал, бидејќи ние од аспект на управување со ризиците за спречување на несакани клиенти во рамките на стратегијата и ризиците на нашите акционери и апетитот за превземање на ризик, го правиме во рамките на постојната регулатива. И да е лош закон, тој закон мора да се имплементира. Значи, затоа јас уште на почеток, кога споменав што е функцијата на комплајанс, тоа е да се извиткаме како црева во услови на ваква и такво регулирање, за да најдеме најсоодветен и најадекватен начин за управување со ризиците. Дали е тоа од аспект на ризичен профил, на апетит на инвестирање или на вложување во одредени сегменти и индустрија, тоа е една работа. Сепак, она што ние овде како правиме како ЕСНАФ банкарски, она што го прави регулаторот како регулатор на финансиските, рековме дека финансиските институции се неподложни за перење пари и финансирање на тероризам. Она што го прави државата како стратегија, треба дополнително како лего коцки или како слагалица да се доизмени она што и Томер го спомена, затоа што нам ни е нужна промена на регулативата. Затоа што регулативата треба да биде променета соодветно и адекватно на стратегијата која оваа држава власт, верувам дека новата власт тоа веќе го покаже и ќе го покаже, затоа што промени се потребни. И паралелно со тоа, она што е остаток од старото да го искорениме, она што е ново детектирано и од ваша страна, и од страна на истражителите, и од страна на оние кои се на прогонот на криминал, да го ревидираме и да го исчистиме, се со цел да работиме соодветно во согласно со важечката позитивна и прудентна регулатива. Но мора сите да работиме од сите сегменти. Без адекватна измена на регулативата од оваа област и адекватно кривање на стратегијата за борба против криминал, преди се и над стратегијата за заштита на лични податоци, не ме разбирете погрешно, јас не сум против заштитата на личните податоци, но мора да се смени, и оно што го спомнавте е добра поента, и веќе го работиме како сегмент заеднички, приватниот и јавниот сектор, во едно неформално партнерство, кое нигде не е формализирано, е да централниот регистар му ја дадеме улогата на идентификување на крајните собственици и тој пристап да го имаат сите заинтересирани страни и субјекти. А во борбата на криминалот сме и банките, се и јавното обвинителство, специјалното јавно обвинителство, Народната банка и сите ние чинители кои имаме потреба од тој податок. Се со цел детектирање на соодветниот криминал. Се надевам дека делумно одговорив, поставивте многу прашања, доколку некој би сакал да се надоврзе. Во однос на прашањето што ги покренавте за тоа кога би дошло до одредени забрани, кога би имало одредени ефекти, јас би рекла дека надлежни институции и колеги сме, знаете, постојат за истражување и дека секој случај треба индивидуално да се погледне. Така што верувам дека на сите обвинители предизвик ни е да добиеме кривична пријава во која што има елементи кои што се сумнителни, затоа целосно да се истражи и да се види што во конкретниот случај се случило, за да конечно и бидат преземени мерки во рамки на кривичната постапка и постапувањето на органите и да даде ефекти, односно да биде видливо и за пошироката јавност. Многу информации за стопанското работење на многу деловни фирми никогаш не стигаат до обвинителството од она што досегашно како искуство го имам, или пак стигаат нецелосни или делумни податоци, така што
нормално ги охрабруваме сите кои што имаат информации за конкретни активности и кои имплицираат на кривична одговорност, секако таквите активности да ги пријават. Верувам дека во соработка со полицијата повеќе од големо задоволство би ни било да работиме на предмети кај што има предизвик, навистина. А значи јас внимателно ве слушав околу поставувањето на нели вашето елаборирање на многу прашања од областта на финансиски криминал. Јас долги години работев во оделот за економски криминал при Министерството за внатрешни работи и имав неколку случаи со стечен криминалитет, повластување на доверители. Она што при донесувањето на кривичниот законник нели се вметна одредени препораки, посебно за одговорноста на правните лица и по завршувањето на стечената постапка или одговорноста која што се прелева на наредниот, тој што ќе ја купи при завршување на стечена постапка во фазата на ликвидација. Она што е најнеопходно, значи, нели по донесувањето на Законот за кривична постапка, првите чекори се прават. Финансиската истрага е нужно потребна. Значи, таа финансиска истрага, со ова што кажавме, потешкоти во однос на добивање на податоци, посебно од Централниот регистар, за регистрирањето на фирма, менувањето на собствениците на фирмите, тие податоци се нужно потребни да биде овозможено во таа финансиска истрага да бидат истражени, пронајдени, поврзани, хронолошки, но и во време на владење на закони. Значи, сега во моментот додека зборувам, јас имав еден многу сложен случај за стечен криминал, кој што заврши со злоупотреба на службена положба на еден од стечајните управници, но најдов на најголема препрека да направам увид во стечениот предмет во судот. Значи, тука ми беше најголемата кочница, влијанијата, што си ги имаме ние, нели влијанијата, ајде да кажам, корупцијските влијанија, и истражувањето на случаите до крај. Треба еднаш да кажеме дека криминалот не е добра работа. Значи, од тој криминал, пред некој време читав мислења за во Босна и Херцеговина, посебно за стечениот криминал и последиците. Вика, тука не сгаснува едно правно лице. Тоа правно лице произведува сгаснување на многу правни лица, кои што биле доверители. И вика, каде е обштествената опасност од овој вид на криминал и што се треба да се преземе за сузбивање. Вие, еве, како адвокат, сте се судриле таа проблематика. Јас како поранешен инспектор се судрував со таа проблематика и се трудам на моите студенти да им кажам дека згаснувањето по пат на стечај на едно правно лице предизвикува сериозни последици. Имаше податок во Србија дека податоци дека лица извршуваат самоубиство бидејќи стануваат на работ на стечајни работници кои што немаат екзистенцијата не им е решена. Тоа и во Република Македонија, нели, ние како да ги подзаборавивме големите стечаи, ама веќе еве медиумите кажуваат и за некои нови стечајни постапки. Така да финансиската истрага е нешто што нужно треба да се применува. Тие алатки кои што ги имаат финансиската полиција, кои што ние постојано ги, нели, на нашите конференции каде што одиме, кажуваме примената на методот на излачување на легално и нелегално стекнат имот е нужно потребен. Тие, трагата на парите, ќе надоведе до целата мрежа. Како во државата, така и надвор од државата. Ви благодарам. Прво се представам адвокат Оливер Воксанович од адвокатското друштво Воксанович и соработници од Скопје. Малце адвокати ве дојдеме до ред, неколку реченици. Околу следењето на капиталот, да се надоврзам на професорката, на
на кој начин би можеле да седнеме да ги да го следиме текот на капитал во ера на криптовалути, во ера на биткоин, во ера на сите достапни валути од тој тип на слободниот црн пазар во Европа. Имајќи предвид дека имаме во Македонија и случај, сега последен, каде што кулуарски муабети се зборат дека недостатоците на парите од кражбата во НЛБ Тутунска банка се веќе претворени во криптовалута и однесени надвор, каде што Република Македонија, согласно моето скромно познавање на правото, нема јурисдикција за понатамошно постапување. Би сакал некој од, прво, господјата од Народна банка да ми каже на кој начин, евентуално, и зошто е забрането тргувањето со криптовалутите, кога во земјите од обкружувањето, Бугарија, Турција, веќе на банкомат може да се извадат пари од некоја си лична трансакцијска сметка или како год да и да се вика. Понатаму, за господинот Горан од агенцијата, ме интересира дали и на кој начин агенцијата има капацитет да се справи со сајбер криминалот, па и криптовалутите кои се составен дел од финансирањето на истиот. Благодарам. Добро, еве, јас ќе почнам. Меѓутоа, пред да одговорам на вашето прашање, бидејќи сега сум повикана, мислам дека може уште една поинта околу предходното прашање, ако може. Вака. Значи, јас сум економист, значи, не сум правник, супервизор со години. Вака, видете, значи, оно што го разговараме многу со колегите, а веќе го имаме и ставено во еден документ кој што е, се вика нацрт стратегија за управување со лоши пласмани, или ние го викаме нефункционални пласмани, тоа е супервизорска терминологија, се обидуваме да најдеме решение како побрзо да се наплатат, ако може да се наплатат, овие лоши пласмани на ниво на национална економија. Тие се некаде преку 200 милиона евра во денарска противредност, значи лоши пласмани. При тоа идентификувавме повеќе причини за тоа, меѓутоа оно што би сакала да го потенцирам овде. Значи, не е ова случај само за Република Македонија, тоа е генерално случај, посебно после финансиската криза. Колку што банкарскиот систем и генерално финансискиот систем се регулира, максимално се регулира, правила за управување со овој ризик, со оној ризик, кредитен ризик, каматен ризик, сите видови ризици, толку повеќе на другата страна, реалниот сектор, се соочуваме со друг проблем. Голем проблем на финансиска недисциплина. Жалосно е тоа што ќе го кажам, меѓутоа, значи, исклучително слаб квалитет на финансиско известување. Дури не зборувам за мали микро компании, зборувам за поголеми компании. Сивата економија, сите за тоа сме, нели, свесни. И секако оно што колишката го спомна, професорката, значи, една од најслабите алки која што е апострофирана од меѓународни институции се неефикасните, не само неефикасните стечени постапки, но оно што веќе слободно, јавно се кажува, тоа е криминалот во стечените постапки. Значи, тука и ние вака си го поставуваме прашањето што треба да се направи за сето тоа на некој начин го ставиме во одредена рамка. Веројатно, финансиските истраги се број еден и координација меѓу институциите. Значи, еве вака, јас во име на институцијата од каде што доаѓам, ние и практично тоа го ставивме во листа на препораки. Да изнајдеме решение, најпрво, квалитетот на финансиското известување, отчетот, посебно отчетот кон малите акционери, е многу битно. Значи, вие укажавте на едно многу битно прашање. Оштетување на доверители по основ на отегјување на имот. Значи, за тоа, да, значи, свесни сме, меѓутоа се чини дека тоа никако така стихино поминува и тука мислам дека ние треба вака како држава да преземеме повеќе активности. Во однос на второто прашање околу виртуелните валути. Значи, Народна банка во два наврати го апострофира ова прашање околу
виртуелните валути. Поточно ние и отворено кажавме за која, за кој субјект стана збор, значи еден субјект кој што се појави на пазарот, за кој што според нашите сознанија, значи станува збор за некој вид на пирамида, за кој што институциите беа известени. Зошто не е дозволено да се купуваат и да се тргува со виртуелни валути? Факт е дека ние имаме се уште имаме еден закон за девизно работење и режим. Ајде ќе го кажам, тој е еден популарен збор кој што користиме девизен режим, значи правила и ограничувања, ограничувања според кои што резидентите во Република Македонија прво не смеат да имаат сметки надвор, спорувам формално, не може да имаат сметки надвор, освен под одредени услови. Значи, тоа се наши граѓани кои што имаат регулиран привремен престој со дозвола за работа и така натака. Ова прашање во однос на виртуелните валути, значи, прво не смеат да имаат сметки, значи, она што ние го разбираме тука, дека се практично они биткоин адреси кои што ги добиваат е на некој начин аналогија на одредена сметка, меѓутоа, она што е уште побитно е дека вложувањата во харти од вредност, деривативни инструменти е забрането за резиденти, правни и физички лица, освен за банки, тоа под строго ограничени услови и институционални инвеститори. Значи, законот е таков. Тоа е тоа што ние треба да го примениме. Сега, прашањето е дали во услови на глобализација, тоа и јас го кажав, или во услови кога практично нема граници, едноставно ова е многу тешко за контрола, како ние, како институции, што треба да преземеме. Значи, оно што ние имавме одредени сознанија и кое што ние го искомунициравме со банките, дека треба да бидат внимателни банките со сите дознаки кон одреден субјект, го укажавме на којот субјект, кој што по тие и тие основи може наши граѓани да вложуваат и вложуваат кај тој субјект надвор купување на виртуелна валута. Само што е нешто се извинува на за конкретен пример, кај има. Македонски државјани со фирма во Турција. Дел од својот капитал оспарен во Турција го претвара во биткоин, прави или не прави ключно дело во Македонија. Не разбирате ли? Директно. Затоа што он има право да инвестира во Турција. Во Турција тамошната легислатива ги дозволува трансферирањето на парите во виртуелните валути, македонскиот државјанин и прави или не прави изплата согласно македонскиот закон, односно 618 крилични закон. Јас ќе одговорам на ова прашање, бидејќи девизното работење ми е, како да кажам, омилено, затоа што кај нас, како што кажа Милица, тоа станува збор за закон кој е поодамна остана, треба да се смени. Значи, една работа. Не ја знаеме ситуацијата на македонскиот државјанин. Меѓутоа, чим отворил фирма во Турција, тој има или нерезидентен статус, или има адреса на живење, или дозвола за работа. Не прави кривично дело. Значи, тој има право да отвори фирма, живе во Република Турција и капиталот што таму го вложува по согласно тие услови, значи кај нас не е забрането биткоини. Кај нас е забрането инвестирање и имање сметки во странство. Значи затоа и она што го зборуваме цело време дека регулативата треба и мора да се промени за да фати чекор со новите текови, меѓутоа не значи дека биткоинот е забранет. Вие ако купувате биткоини согласно ограничувањата од Народна банка и од владата на Република Македонија за внес и изнес на кеш пари, врз основа на која аналогија се вади за трансферите во странство, нели дозволени плаќања, до 2.500 евра вие може да го направите тоа. Но ризикот е на ваша страна, заради тоа викам девизното работење е нешто сосема друго. Дали тој прави криминал, не прави. Се надевам дека ви одговорив, нели нормално доколку тоа беше вашето прашање. Дали има некои други прашања? А, се извинувам, да, го... Пошто е болно прашање, да не испадне дека го одбегнувам прашање. Извини. Мислам дека го поставите правото прашање. Да, во делот на сајбер заштитата, постои стратегија, постои системска заштита, постои индивидуална заштита, како на физички, така и на правни субјекти, но немаме функционален национален авторитет. Значи, постои стратегија за градење на таков функционален национален авторитет, кој што ќе го има приматот врз сајбер заштитата. Во моментов тоа не функционира. Благодарам. Адвокат Владимир Кацарски од Скопје.
Најпрво да се надоврзам на претходната дискусија на моите колеги кривичари, во особено во делот на почитување на девизната регулатива и во делот на евентуалното казнување за неизвиното непочитување, како таква. И второ, едно многу поважно прашање за мене како цивилист. Ајде малку да свртиме работата и на другата страна, приказната. Колку банките и финансиските институции посветуваат внимание при трансферирање на средства по однос на граѓанските договори и стопанските се разбира, кога поминуваат преку нивниот систем на трансакции. Во конкретниот случај, со посебен акцент на физичките лица, кога и во досегашните презентации беше неколку пати нагласено, имаме поголем прилив на средства, па имаме двојно или повеќе кратно презентирање на еден ист облигационен договор, па имаме разни ситуации во дел на реални или фиктивни продажби, како во тој дел реално, мислам, во реална практика тоа се процесира во делот на заштитата на права на финансиските права на лицата од облигациониот однос и во делот на compliance обврските. Благодарам. Пред да одговорам, се надевам ова прашање за мене, може другите да се надоврзат. Би кажала дека со оглед на тоа дека времето го пробивме и го надминавме, а скеджулот ние беше до 6 до 18 часот. Ова би да биде последно прашање и ви благодарам многу, доколку имате било какви други дополнителни прашања, секако може да се обратите до организаторот, до АБИТ, така да ние учесниците и панелистите денеска би ви одговориле соодветно, нели, конкретно на секое прашање. Да, реков дека банките користат системи за било кој договор или трансакција, она што ако го видам...